Да се создадат подобри услови за живот во Источна Македонија, порача денеска кандидатот за претседател од Левица Билјана Ванковска од Виница. Истакна дека работничките права се приоритет на кој треба да се работи, со цел да се подобрат условите и граѓаните да може да разговараат за уставот. Како претседател на држава, јас би ја имала онаа уставна надлежност да поведам иницијатива, која вклучува од консултации, народни, значи тогаш би дошле во Виница и во Кочани да разговараме и за тоа што граѓаните им пречи во устав во кој се етничката припадност подигнува на највисоко ниво, квалитетот нечини. Стојам пред фабрика која е во руини, работничките туку што си заминаа од смена, значи работничките права, социјалните права. Немаме толку многу работи за кои треба да разговараме и мислам дека дури самиот чин на иницирање е револуционерен сам по себе. Ванковска по посетата во Виница беше во посета и во Кочани, каде оствари средба со граѓаните. И во оваа прилика посочи дека треба да излезат на 24 април, односно на 8 мај, и да го остварат своето право на глас.